Сцена 1, кадар 1. Здраво! Се наоѓаме моментално во центарот на... Идеме пак. Здраво! Еве се наоѓаме во самата тврдина... Не сме бе во... Здраво! Се наоѓаме пред самата тврдина Кале, односно до самите нејзини ѕидини. На овие простори од секогаш датирало имало односно население, имало живот, уште од најраниот период, железното време, мислам 4000 години пред нашата ера, бронзеното римско античкиот период, во за време на турското владење, па за првата, втората и се надеваме дека нема да дочека третата светска војна. Односно се надевам дека никогаш нема да има трета светска војна. Сега ние ќе ве не речам исполниме со многу корисни информации кои што најверојатно нема да бидат многу точни, но ќе бидат интересни. Ајде, додиме понатаму. Барав начин како да го освојам Калето, но ѕидовите беа премногу високи и не знаев како да влезам. И тогаш ја забележав дупката во системот. Благодарение на моите алпинистички способности, почнав да го освојувам. Нормално, имаше и падови. Но на крајот успеав да се качам и да го сторам она што никој пред мене го немаше сторено. Да го освојам Калето! Да го употребев мозокот наместо моите алпинистички способности, може би ќе стигневме побрзо и полесно. Како влегов, почнав да ја освојувам највисоката точка. Прпа! Се наоѓаме над самата главна порта на... Се наоѓаме над самата главна порта на нашата надалеку позната скопска тврдина Кале. Од мојата лева страна, поточно од вашата десна, се наоѓа старата скопска чаршија. Тука се воделе многу битки, можете да замислите само колку зетен историјано од ова место, колку буље, колку стрели се сфрлани, копја, камења, со други збори колку луѓе ги оставиле своите коски тука. Се извршувале многу обреди, убивани се многу животни, сигурно имало и човечки жртви, а може и немало, но ние ќе отидеме понатаму, ќе се потрудиме да најдеме некој официјално лице кое што ќе ни ги потврди овие факти. Сега за сега, толку за сцена 2, ќе се видиме во сцена 3. Поголемиот дел од тврдината е изградена со камења крадени од стариот град Скупи. Па така и јас, со позајмен камен, решив да помогнам во незината реставрација.
отидов во посета на едно од стражарските кули, поточно на она која што го демнела оној дел каде што се наоѓало старото еврејско мало, на чие место сега се гради музеот на евреите. Да не заборавам да напоменам дека во време на мир и благосостојба, поточно во времето кога владеела династијата на Комените, стражарите во Ајери од овие кули го забавувале локалното население. Од тука планирав мирно да ја продолжам својата авантура на калето, не очекувајќи дека ќе се сретнам со било каква опасност. Кога од нигде никаде се појави тој. Надалеку познатиот скопски малоумен уплашен којот. Почна нашата брканица. Јас бегав, тој бегаше, па јас бегав, се додека не се судривме глава в глава. Падна во бесознание, а кога се разбудив, него го немаше. До ден денеска остана мистерија што се случи тоа неделно попладне.